Заврши Балканското првенство во пинг-понг, кое викендов се реализираше во спортската сала Јордан Мијалков во Штип. Најголем број медали однесоа романците во екипно, но и во поединечно надпреварување. Во мажи поединечно на првото место заврши Нат Немеди Валентин од Србија, на второто место беше Спеблуш Алин од Романија, на третото Маноле Александру повторно од Романија. Во жени поединечно надпреварување, Джобану Ирина од Романија беше на првата позиција, Србинката Макшутија Нета беше на втората и од Србија Лулпеску Изабела беше на третата позиција. Во парови, во мажи, Мајсторович и Немеди од Србија беа на првата позиција. Маноле и Сплебуш од Романија на втората позиција. Станојковски и Сипош од Романија, односно Македонија, беа на третата позиција. Во жени во парови, Србинките Макшути и Трушински беа на првата позиција, Джобану и Лупу од Романија беа на втората позиција, Финиевски и Лупулеску беа на третата позиција. Во микс парови, Селблуш и Джобану од Романија беа на првата позиција, Страгураевич и Макчути од Србија на втората позиција и Нат Немети и Финивеси од Србија на третата позиција. Во екипно мажи Романија го освои првото место, Србија беше на второто, а Турција на третото место. Во екипното надпреварување во категоријата жени, повторно Романија се закити со златниот медал, Босна и Херцеговина на втората позиција, а Србија на третата позиција. Македонија не освои некои забележителни резултати. Во екипно мажи беше на позицијата број 6, а во екипно жени беше на 8. Позиција. Организацијата на ова пингпонгарско првенство беше на највисоко ниво, благодарение на пингпонгарскиот клуб на Угада, Пингпонгарската федерација на Република Македонија и Балканската пингпонгарска федерација. Сите надпревари се одиграа во спортската сала Јордан Мијалков во Штип.